Знаете дека целата ситуација е наметната, што да ви кажам, некоректно е сега да давам изјава како течеше целата работа, бидејќи бевте и слушнавте. Значи, ние немаме направено ништо со што сме го скршиле законот, немаме кривичен прекршок, апсолутно се чувствуваме супериорни затоа што вистината е на наша страна. Јас сум убеден дека овие луѓе во апелација ќе ја согледаат вистината и ќе донесат исправна, правилна, значи, мерка. Така што ценам дека сето ова почнува да добива еден расплет. Јас сум сигурен дека за кратко граѓаните ќе видат дека целата ситуација е наместена. Значи, сето тоа беше шпекулација и ќе повторам, значи, не може од еден телефонски разговор кој што го водат некои двајца луѓе за некој трет, овој третиот да биде обвинет дури и за кривичен прекршок. Значи, сум сигурен дека сето ова брзо ќе се расчисти, но да оставиме времето да покаже. Да, за жал, многу пријатно се изненадија моите соработници, затоа што СЈ уште еднаш дојде да провери дали градоначалникот потпишува. Се разбира дека потпишувам, јас имам мандат и освен мерката куќен притвор немам ни една друга забрана.